Министерот за животна средина и просторно планирање Нурхан Изаири, градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари и директорот на јавното претпријатие Комуналец од Кичево денеска го потпишаа договорот за изградба на пречистителна станица за отпадни води на територијата на општина Кичево. Целта е подобрување на квалитетот на водите во сливот на реката Треска, како и подобрување на квалитетот на живот во Кичевскиот регион. Задоволство ми е денес, после една година и нешто, изработка на студија и проект за пречистителната станица за град Кичево. Еве, денеска дојдовме до моментот на потпишување на тој договор, да ве информирам дека следна недела ќе се склучи исто така договор за изведба со изведувачот и се очекува овој проект кон крајот на годината да започне со градба и ќе трае околу 18 месеци. Вкупната инвестиција е околу 8,6 милиони евра и 2017 година ќе се пушти во употреба. Овој е еден од проектите за кои инвестицијата е 80% од ИПА средства, што го користам моментот да им се заблагодарувам за нивниот допринос, и 20% се средства од буџетот на државата. Втората фаза од овој проект ќе започне наредната година, со што двете фази ќе се одвиваат паралелно, а целокупниот проект ќе заврши пред 2020 година. Министерот и градоначалникот, задоволни од проектот, очекуваат пречистителната станица во голема мера да го подобри животот на граѓаните на Кичевскиот регион, но и на целата држава, а истовремено да биде заштитена и природната средина околу нив.